Здраво, здраво, здраво. Еве се наоѓаме на познатата Скопска улица Рекорд и сега ќе тргнеме од тука да најдеме некоја. Здраво, еве одма добиваме поздрави од сите страни. Очигледно сите гледаат дај побрзе и мора да гледаат како да не гледаат кога тоа е најдоброто шоу во Македонија. Follow me. Здраво, дали би сакала да дојдете 4 норем? Не? Имаме гости. Имате гости? Во ред. Добар ден. Да не сте расположени за Рим случајно дојдете? Не. Не? А сте биле ли некојаш во Рим? Милион пати. Милион пати? Да. Коса, на човекот коса му побелела во Рим. Дечки, 4 дена во Рим? 4 дена во Рим? Па. Добар ден. Да не сте расположени? Девојко, 4 дена во Рим, дали би сакала да заминеш? Па. Окей, фала ти. Да не сте расположени за 4 дена во Рим? Не, никако. Ама се на наш трошок. Никако, фала многу. Дали би сакал да заминеш за Рим 4 дена? Да, заедно со нас? Да, во моментов? Не, не, сега не. Зошто не? Немам време сега. Имаш гледано да е побрзај? Имам гледано, ама немам време сега. Зошто немаш време сега? Па, ајде, размисли во ово. Имам може некој да те замени? Заворим некој да не е расположен случајно. Не, никако. Никако. Девојко, дали би сакала 4 дена во Рим? Вау. Добар ден, дечко, не беге, молим те. Дечко, ти има многу важен муабет, многу важен муабет, има многу. Дај побрзај, во недела. Ајде, ќе ти сеа. Ајде. Дали си расположен за 4 дена во Рим, сега кажи ми. Не, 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 кажи ми, вака, најотворено од се срце. Во Рим. Во Рим. 4 дена во Рим. Треба барам оправдање од шефот. Од шефот, ја ќе те оправдам кај шефот одма. Да. Да. Ајде, видиме. Може да одиме? Ајде. Добар ден, да. Ќе ви сакам да заминете 4 дена во Рим. Да, заедно со мој Марк Матино Спектар. Да. И со Маркет, да, спремни сте во моментов, имате гледано дај побрзај? Да. Да, значи знаете зашто се работи. Минуваме во моментот, се тркаме, одиме прво во Irish Pub, имаме маршрути по кои што се движиме и ако го видите, одите 4 дена пред новогодишна забава во Рим. Може? Okay. Во ред е супер, јас сум Јасмина. Јас сум Ранела. Во дај побрзе е тоа дека имаме маршрути по кои што ќе мора да се движите, значи не се движите онака како што вие сакате, туку дестинациите ви се однапред определени, што ќе се изгледате, тоа е ваша среќа. Ајде една поддршка за Спасе, голем поздрав до сите вас. Ете, и ќе се игре. Гужва. Спасе, ете ги налетавме уште одма на твоите први обожаватели. Супер. Мора да ни тргне денеска. Авиотранспорт. И насокови избор за здрав живот. Природно задоволство.
слободно, кај сака спа се седни и се чека вака повели. Седни тука, ја јас ке скоместам, јас ке седам вака, че ја не ти седам само, одлично. Ајде, лопавете се малку. Ева, јас ке ме почастам и на сокчиња, повели спа се. А јас? Ја ти... не знам што чекам, ми се мешаш во врска. Ти се мешаш во врска, молим ти звуки. Ми сплаши. Како ги вадам, повели. Ова ти е мало освежување и на сокче. Сепак ме партија до тебе спаси да се седнам. Почеток, значи, да ги излечите маршрутите по кои што ќе се движите. Во меѓувреме ќе чекаме само да ви донесат нешто за јадење, кој прв ќе изеде. Тој нормално си оди, а другиот плаќа. Плаќа се дајнар. Айде. Повела да, айде. Еве дамата прве, айде. Можете комбинација да се извлечете. Ете така, не им кажуваме што е како е. Извлечете си. Ајде. И двајцата за плаво. Е, така. Зринаме што имаме, а? Отвориме тука. Дали ми одговара? Ама се и заглавило овие да не може никој да ги отвори. Опс, но значи. Мујмак, пафурца, фазайнер, томат, патума, посетување, супер. Веди, овде сме близко. Супер. Одлично, одлично, задоволни сме. Е, ништо ми се намрштија. Не им одговара, нели? Па се, не бирај начин и средства да го изедеш прв. Поддршка добиваме. Ајде, на Кедайнерс, зошто тргавме до ваму? Нема везе. Од тука ќе пресечеме. Одиме на Кедайнерс. Еве да покажеме уште еднаш комбинацијата за сите оние што не им е јасно. Значи вака влечеа комбинација и по оваа комбинација мора да се движи. Значи по овие маршрути тука што се запишани. Ќе пратиме се уранила до Зерим. Да. Да. Јасно и гласно зашто да не. Ете така. Супер ми е сопругот ми пре такви проблеми уште. Е така. Еве сме во Дайнерс тука. Ајде во Дайнерс. Во Дайнерс. Повели, спа се. Си било да сега никога ж варим? Не. Не? Ева сега прв път. Шан. Деца порта. Деца порта пакетот ви содржи услугите. Деца контакт, деца инфо и емри чарч. Ти само спретија никако колата врати се малко во Риквард, затоа што се враќаме на Кетафталиќа. Сега, откаде ни е поарно, ододиме? Ќе се бутнеме тука ни зградите. От тука ни зградите ќе се бутнеме. Спаси ме решение. Може. Е, сме Мувимак, се подготвиле за новогодишните празници. Чај сега ќе нима на телевизија, мораме малце по-фраерски да одиме. Да. Како можат корисниците на Мувимак да добијат информација кој филм игра во кино Милениум? Така. Преку SMS порака испратена на телефонскиот број 070 142 566 со текст Кино Милениум. Добро. Со повикување на IVR говорниот автомат на 070 142 543. Здраво. Па се борим ќе го пратиме, затоа сме многу среќни. Спасе, повели. Здраво, здраво. Добар ден. Кај се? Фала, добро е, најдовме. Не се варилаш. Пополните мат-плус-клуб картичка. Оде се условите. Мат-плус-клуб? Да, мат-плус-клуб картичка. А овде ќе пополните ваше име? Не, само овој. Зар прошлата обклада шлакја? Да, шлакја. Сега смисли нешто е на брана, ако сте не ме прави. Не се секирес. Не се секирес, сигурно. Ова останува сега за вас. Ке се прочитате условите. Ова е, значи, ваше искусство. Фала ви многу. Пријатно и сено има. Ја мислам у центар да го натираме да отпее нешто пред сите од Трговски. Да издрапува нешто у сред Трговски? Да. Му ставиме едно килимче, едно картонче. Да, да, со картонче. Каш, е, готово. Решен проблем. Чекај, сега го чекаме да дојде Томи. А Томи каде? Томи заглавил низ Скопските улици. Чекај да видам дали ќе го најдам.
Здраво! Не чекате? Ајде! Еве ви, по вилата имате муви... Оп, се фати за... Се фати за мувимак. Ајде! Брзо, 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 заедно да ме видам. Ајде, заедно. Дај ова. Ајде. Брзо, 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 брзо. Ето така. Лиле, колко сме брзи. Договор кухја гради. Браво, супер. Ајде, готови сме. Еве, таа што се одиме. Сега, значи... Не, не, не. Наредна дестинација... Мобимак. ТЦ Бисер. Не ли ме бива за реклами? Какви ни се предвидувањата, прогнозата? Први сме, не ли? Да се надиваме. Да се надиваме. Знаеш што посуда не напушта. Да. Како се снаоѓа, кажи ми сега нешто ти за тебе. Кажи, кажи, што ти е вака, која боја ти е наумилена, какви девојки сакаш, зошто другите ги некеш, да не сакаш машки повеќе. Томи, не се мислиме, Томи, да, кажуваме. Да, Томи, не се мислиме, ста може слободно да кажеш. Ама и машки, ако да сакаш... Да водиш, сака црни девојки? И плави? Заинтересираните нека се јават на 070, после? 070, Томи? Па, че е некаде колата, нешто направи? Тука дисно и кажеш, да. Овој ќе ја качаме моментално. А? Не, ова е... Ела, ајде, нека се мртна малку овој автобусот. Ајде излизаме. Ајде ние излегуваме, ти паркирај, ти паркирај и чекај не. Снимај, снимај. Ова па сој ме. Ама овцињата мои убави драги ми ги дупнат. Иве ги. Опа. Здраво. Здраво. Тука сме. Добро. Спасе, повели пред мене, молим те. Хвала. Кој е новиот пакет услуги за членовите на Дайнерс клуб? Новиот пакет услуги за членовите на Дайнерс клуб е Деца Порта. Деца Порта, памтиш? Готово, фала ви. Ајде, чао, чао. Не, по прашањето и одговорот. Така. Ајде. ВАП. Услуга преку која собствениците на мобилни апарати имаат брз и лесен пристап до различни информации и услуги. Преку неа се овозможува лесен пристап на специјално подготвени интернет страни кои го покажуваат ВАП протоколот. Не може да веќе. Кој е главен? Се знае. Сам Голд. Поднесов до Олимпијски комитет барање за да ми одобрат нов спорт. Така? За на Олимпијада, да. Се вика секс со препреки. Амам да? Да. Ти ги бараш, она не ти дава. Константно. Ова е таа матриска картичка. Овде се тие услови кои подоцна можете да ги прочитате. Поените се собират на тој начин што 1 евро изнесува 1 поен. Така, одлично. Со кој и вие станувате член на матриска картичката. Така. Имате и потенцијален добитник на обувени награди, спатувања, викенди, подарици и така натаму. Однапред благодарни. Фала ве, чао, чао. Спасе, загледавме во гужва, ја мисля побрзо ќе стигнеме да се напиеме нешто стокче вода во Форца, ама ништо. Долго мислиш. Абе, мислам, ама не знаеш зашто мислам. Ајде, шо. Зашто имам мало изненадување за тебе. А тоа е едно и на стокче од Портокал. Чекай само да го најдам. Ево го, од Портокал. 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 И на Портокал. Pure Juice Orange 100% ина. Ова, ме разбираш. Не можам, а и Ептен Мина ќе ме свати многу озбилно. А, да? После, епа, да. Нема. Иначе, ако сакаш, еве, да си фатиш женска фина, како Мина, писоковина. Ајде, дечко. Близко сме? Па, да. Ајде, супер. Стринки имаме што сме на почеток. На населбата.
Хайде, Думче. Изляво. Па изляво. Чао. Трице. Хайде. Walk this way. Walk this way. Това се сега тук с лагалица трябва да местиме. Айде, да здраво, го викнеш и то ми да ми помогне, бе. Е, па може ли трябваше да го викнеш, то ми да ти помогне, ама нямай. Здраво, че здраво. Поздрав. А? Немаме гайде. И че. Имаме тука, еве и там почна. Имаме. Да почна? Що сакаш? Еве, айде да почне, мат. С лагалица мат. Чекай. Трябваше, чекай. Еве ти го мога тука, да знаеш. Се снаваш? Се снава, няма проблем. Не, не, не. Да му го тръгнам, няма място. Не, ми помагай сега. Не, помагай. Odlično! Odlično! Gotovo? Odlično! Oba. Najnastavni raboti, najosnovni. Tak, taka, gotovo. Stave se tamo zajedno. Ajde, brzo. Brzo, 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 bravo. Bravo. Ajde, telefonat. Ete tak. Нещо в тарията ги правим? Ги правим. Само уседи в места. Ето места имаш. Ей, да бе, да, това. Ай, това Томи, е. Давай, давай, Томи, давай, давай, Томи! Ако победиме, ако победиме, играме като Джон Траволта. Готово, okay. Играме като Джон Траволта, договорени са. Айде, здраво, Венила. Върти. Дички, що да й падне? Що да й се падне? Мобилен, мобилен. Айде, мобилен! Айде, мобилен! Айде, мобилен! Айде, мобилен! Айде, да видим, да видим! Да видим! Медия! Медия! Айде! Що е медия? Ева, медия, влича се бързо! Найди боя за кесата не. Боя за кесата. Колко есте маркети постоят? Отговорът постоят 10 есте маркети. 10, та не. Айде, бараме, та не. Мамо сме... Диско, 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 диско. Айде, айде. Отвижен. Возих тука одма десно на редна уличка. На редна уличка десно, слушаш? Я ке да повтарам, може да видам. Може да повтарачки папагал, што десно. Яде нещо от канал. Айде дойди тука да те снимем и тебе. Айде. Иначе обетничкото задължи да го държи лифтот. Аце, ацо. 100% природен протокол. Природен сокот протокол. Да. Так, как и мида. Pure juice. Плюс витамин С. За маково време. Отлично. Пан Милоша. Еве, стигнахме. Спасе, спреме си. Спреме, сега знаеш што трябва да направиш, одиме първо, въртиме търкало на среќа. Добра. Онако, тоа што ќе ти се падне, мора да го најдеш на известен маркет. Аха. Върти, спасе, молим те. Чека да видиме. Много силно го забра тебе, не застану. Па спасе. Аха. Губиме на време, кој? Да. Нивеа. Нивеа. Сега прибо тука го најдам Нивеа. Ева, Нивеа. Ова е прашање. Да. Айде. Значи... Треба да најде женски дезодорант Нивеа Фреш. Прашањето е колку да. Вработени има во SP Market? Одговорот е SP Market има 198 вработени. Јас ова ќе си го земам. Океј. Фала, ајде да најдеме Нивеа Фреш. Нивеа Фреш. Ајде пари Нивеа Фреш. Чекај, козметика ваму. Ајде леле, срцето почнува да ми тропа. Ајде мина напред. Јас за тебе навивам. Јас за тебе навивам. Имаме и за паркинг, ситно. Ајде, што само малку. Ете ги парите се спремни.
Томица. Дали Томи од другата страна. Кажи му нека чува Куцур. Да, остави му бакшиш. Бакшиш, бакшиш. Чувај Куцур. Ready, steady, go! Go, Томи, go! Нооо, ми се сврте во глава. Томи, сега тука лево, знаеш дека ќе треба лево да вртиш. Мислам, Томи, молим те, слушай ме кога ти зборувам. Да-да-да-да! И ева го спасе, влегува на аеродромот Петровец! И му звони телефонот. На кого му звони телефонот? Мене, на Томи му звони. Томи е денеска најбарана личност. Томи, отвори, стисни тука се на дугмето, за да се отвори оваквото. Рампата. Али, свирни му, Лаличкова. Свирни му. Еве, застани тука негде. Застани, ние да излетаме. Ние да излетаме. Ајмо, Томи! Там. Каде се? Там. Тука сме на близа. Ей, да не дојда. Чекај, не знам, сега ќе видиме. Е, не една цура со бела јакна, ама не... Не, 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 она, не, она, чекај да видиме. Да видиме дали стигнали или не. Ајде. Ами смрт, ајде. А? Не, дали стигнали или не стигнале. Стигнати си или не се стигнати? Не се стигнати, значи први стигнавме! Браво, Джо! Први сме! Први сме! Спас се! Први сме! Джо, први! Джон Траволта! Како беше? Джон Траволта! Чекай, иде, чекай, ти покажам да видиш. Покажи ми първо. Идеш вака. Това, вако, идеш вака. Това, вако, идеш вона. Готово. Ке пробаме. Да. Пойди на ома вака. Ако сега придружени се, ке го сиграме Джон Траволта. Айде, 3-4. Дай го. Да, горе. Кој ме се? Каде? Не, имаш шанси да се крие. Не, имај да ме зав... Леле, немај вака ске... У стрес поставим. Не, ме се бава. Ме лажат. Не, имај вакви шокови. Не, имај вака. Не, имај вака. Леле, срдја, ме јаја па. Чекай, чекай, чекай. Добар ли си? Добар ли си? Добар ли? Чекай. Добар сум. А? Дай нека стоја деса. Стоја деса нека. Томи, први сме. Први сме. Еве го шоферот. Ајде да одиме. Ајде да видиме. Здраво. Кажете ни кои сме? Втори, пак втори. Мале, многу ми е жал. О, дишиче. Извини, мислам, не извини, него. Многу ми е крив. Кај е Марко? Мина, ајде. Жал ми е, Мина. Да видам колку ти е жал. Ај, жал ти е, добре. Не. Жал ми е, најискрено. За тебе ми е жал. За Мина, ама баш си ми е жал. Мина, не ми е жал. Колку си лош. Да. Не ми се верува. Имавме, бевме добар тим собран. По нашки три пати. По нашки три пати. Ке да се подзачистам малце. Честито, угол си помнеш. Добре, ајде, еднаш дома мае. Да, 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 ствари, не ми не се да бачува за тоа што работеше. Да, ова е Томи Бозачот, кој ще заслужа за се. Ајде. Познайте се. Не чекате много малко? А? Много малко, 10 минути. Ова ги собра тука? Да, ја ги собрав, сите се тука да ги стратат. Спасе! Голем поздрав. Кај се чеки само да видам мора момците, ај да не не прибија тука. Ствари, не може. Момците не не разбираат, ќе кажувам на мужа според. Ајде, додиме да се чекираме, така? Ти ја дадам тебе често. Ајде, леле, много ми е. Ајде сега да се договориме само малко. Спасе. Што оди за Италија, оди. Сега уште да си ги заработиш парите. Ајде. Ева, да почнеме од... Ајде, од ова празно. Кои услуги ги содржи ДЦ Порта пакет од услуги? Имаш три услуги. ДЦ Контакт, ДЦ Инфо и... Емри Чарц. Јас најмногу користам Емри Чарц. Најмногу користам Емри Чарц. Евра си заработи уште едно има сокче за по пат тоа да се освежиш. Така. Да не ме фати само. 100% фанки. Од СП Маркет. Опа. Колку вработени има во СП Маркет? 198. Одлично. Како гора. Мислам дека може да му го дадеш чекот на човекот, не за тебе тој. Така, значи, ова е... Не ми се вера, бе, не. Потврда со која што ќе можеш да си подигнеш стока во вредност од 1500 динари, истото важи и за Нела. Значи имате и двајцата ваков подарок и понатаму. Да, предпоследното прашање од Мат. Која е новата карта на Мат? И кој се... Да. Ау. Не, Мат плюс клуб. Мат плюс клуб. Опушти се, не се кирем Мат. И кажи што добиваш, тоа не се. Ајде до преда да расправам што добиваш. Со таа карта? Така ти се. Што добиваш? Што добиваш? Привилеги! Привилеги! Бонуси, бонуси, умиди! Одлично. Е, така. Значи имате и ранци, само малку, имате и ранци од Movimac. Повели за тебе. Така, имаш и мобилен телефон. Ајде да ја. Полни раца. Ето така. Новата услуга на Movimac е ВАП. Што овозможува?
Таа услуга добиваш прв пристап до разни информации и услуги кои што ги имаш на интернет. Имаш до одредени интернет страни кои што ги поддржува ВАП протокол. Одлично. Повелем. Уште една. Еве ти уште една. Бари сега секој смислам нешто. Не сме од мене, не сме од мене. Ајде, добро да си спратена. Ајде. На сме седнаш на камера. Ајде. Спасе. Спасе, како се чувствуваш? Епа, среќен пат, тубо да си поминеш и некој италјанки за јафа. Колку добре ви се? Е, толку добре, како македонките. Ајде, бобо да си поминеш. Не, италјанките за мене се. Да ни се јавиш, да ни кажеш што е, како е. Да не са со песна да ти слава. И кога се вратиш, немај многу звезда, да знам дека си веќе не слава, ама да се вратиш да кажеш. Со најдобриот шофер. Без него ништо. Так. Ајде, чао, чао. Спасе, чао. Чао. Сино љубо. Ова ми е најтешкиот дел. И треба да ти е. Марко ме води. Резултатот е 2-1. Дури 2-1. Замислиш е ова. Се најдобро. Мовинак. Македонски авиотранспорт. И насокови избор за здрав живот. Природно задоволство. Горска вода. И се вака, за тебе имам за крај смислено една кореографија која што ќе мораш тука, на ова место, на аеродромот Петровец, да одиграш. Например? Дали си знае, како, например, Джон Траволта. Преска ние со Спасе, кој што сега Билентин? Е на пача на Керим. Јас мисливме и сега ќе мораш ти да одиграш со мене. Ајде, после да го сочете, или можеш да го држиш во рака. Ваке, треба за енергија, ајде. Ја ги пеам. Што доста? Ја имам да се почалам. Ја да се почалам, ја ти знаирам. Добро, ја уствари имам повод за играње. Мина што неќе да игра, неќе да игра. Ама, кој губи има право и да се љути. Ветувам следниот пат дека ќе го победам. Бидете со мојот тим. Чао. Чао, ви се гледаме наредната недела во исто време.